Штипјанецот Љупчо Зиков се откажа од директорската позиција во МЕПСО, на која беше назначен од страна на владата пред само неколку денови. Причините за откажувањето од директорската фотеља во една од најзначајните енергетски компании во државата, Зиков ги образложи со прилично остар коментар на својот Фејсбук профил. До сите душегрижници и лоши луѓе кои деновиве ревносно, како кутрето Рекс што го бранеше Тито на Сутјаско од бомбите на фашистичкиот окупатор, се нафрлија со своето тело врз владата и уфорично ја бранеа државата од мене. Сакам да ја дигнам високо раката и да кажам дека победија. Ете, денес ја вратив поканата од таму од каде што дојде. Да се каже најлошото за мене и моето семејство деновиве не се бираа зборови. Јавноста ја лажеа брутално, многу пизма и зли мисли, хипокризија. Инбоксот мој полн со клетви и конкретни закани. Се измислуваа разни проблеми и причини. Премногу е, не вреди тоа толку. Затоа решив да ја вратам назад поканата и да се заблагодарам. Јас не сакам мојот избор на било каков начин да им наштети на имиџот на оваа влада, во чија програма и премиер силно верувам и како несомнено докажан професионалец и на општествен и на бизнис план силно ги поддржувам. Оттука му благодарам на премиерот и вицепремиерот за економија на укажаната доверба. Ајде друг пат. Напиша Зиков на Фејсбук.